При крај се градежните активности и доизградба на тротоарските патеки на улицата Кеј Први мај во Прилеп и поставување на урбана опрема во должина од околу 700 метри. Инвестицијата е во вредност од 7 милиони денари од страна на Министерството за транспорт. Пари кои што се останати од изградбата на улицата Леце Котески. Инаку ова е првата фаза која што треба да се реализира со овие средства, а вториот дел е изградбата на велосипедски пешачки патеки од кружниот тек кај Солидност до новиот кружен, односно мостот Табана кој што е во изградба. Овде сакам да спомнам дека во овој проект, заради добрата организираност и заштеда на одредени количини на материјали кои што останаа за жителите на овој урбан блок овде, една од поурбаните населби, населбата Бончејца, направивме едно паркче од 300 метри квадратни, каде што треба да се забавуваат најмладите генерации и тоа е вака како еден од најпозитивните моменти. Значи, кејско разубавување, реконструкција на пешачките патеки овде, додавање на урбана опрема, клупи, ново осветлување на овој потек од градот. Со пари од Министерството за транспорт ќе се постават и дваесетина лежечки полицајци на повеќе локации во Прилеп. Ќе видиме навистина една голема градежна експанзија, да се искористи убаво тоа време, да се искористи градежната сезона и што повеќе проекти да завршиме. Сега го планираме и нови, најкрупната е обиколницата на градот, за која што општината веќе работи проектирање, тоа е едно наше големо ветување. Кога ќе се заврши проектирањето, ќе ја преземе таа обврска владата, да се најде изведувач, да секако владата обезбеди финансии, да се заврши и тој голем проект. Беше најавена и реконструкција на дел од речното корито во Прилеп, изградба на нови потпорни зидови таму каде што ги нема и уредување на внатрешниот простор на реката.